Да. Ало, министерка, како сте? Добре? Добро, Маријан, ти како си? Добро, еве, јас само да ви пријавам, инцидент имало во Прилеп. Добро. Тие од СДС штрајкувале и луѓе наши некои си врвеле со кола на болница, стариов со бајпас и на срцето, детево го возело, ги извајле, ги изначукале здраво, му влегле во штабот. Нашиве се натепани? Нашиве натепани, да. Тие штрајкува на разни локации и во близина имаме ние штаб, му влегле внатре, полицијава си дремела, овие му карале, му врнеле, че ве запалиме со се штабов, мајмуни едни, исплашени децава, запрепастени од полиција, си стоела настрана, ништо не реагирала. Добро, полицијата не смее да реагира у таков случај, ама ако го пријавиле инцидентот, ќе видиме. Пријавен инцидентот и тие апашите што мавале, точно ги знаат, му велам зошто не ги приведивте. Вика, че сноса прекршочна дисциплинска одговорност. Е па, Маријан, тоа е, полиција нема овластувања како што имаше порано. Сега Ама може да гледаат и да пишат пријава. Но независно, тоа си е законот. Ние ќе си пуштиме пријави сега. Да, министерка, Шом ги знаат, полесно ќе оди. Едниот Лоло го вика, другиот како го вика, Али Баба го вика.